Ау, гърбот. Здраво, Диневи, добре назад на моят YouTube канал. Аз съм Александър Динев и днеска ке снимаме нещо много интересно. Долко не го прочитавте насловът на днешното видео, днес ке снимаме явоване на фанови. Що ми е днес? Не знам защо днес съм много разположен. Али ете, може би затова би сакал да се слушнам с вас на телефон. На моят инстаграм, по-точно на моето стори, го ставив ова. Не знам ли да ме оставите ваши броеви. С дозвола на вашите родители. Затоа што не би сакал да ви пискат, да ви казнуват заради мене. Затоа што некој од вас остава броеви и морав да бришам. Затоа што немавте дозвола. Окей, нема веза. Ова е парт 2, валидак има парт 3, парт 4, парт 5, парт милион. Али долго вие не сакате да изпуштите шанс повторно вака да ве барам на телефон. Дефинитивно заседете ме на инстаграм Александър Динев и там ставам се угаш на стори кога имам идеи за ютуб видео, каде што ќе ви включам и вас. Окей. Можеме сега слободно да започнеме. Првата личност е Маргарита. Само да ставам Дарава 31. Дарава, защото заборавам никогаш. Кога заборавам и ми го откривате бројот и потоа ми звоните нон-стоп, али не успевам да ви кренам на сите, защото не кем да го дознаат сите мојот број, така да. Да, звониме на Маргарита. Имам три. Ало? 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 Дали? Ало, Маргарита? Знаеш кој е на телефон? Александър Динев, ти ли си? Да, јас сум. Не се верувам, не трябва да трябва. Ако си шо први, дали се добро? Имаш ли видео? Да, снимам видео, моментално и тебе те има. Добро. Како си шо правиш моментално, добро ли си? Добро сум ти, како си, еве, снимам видео, па планирав да ви въртам и видов дека ти първо си оставила број од сите. Дека пред една минута си го ставил и си израдував и затоа. О, магадуша! Да имаш нешто што сакаш да кажеш за видео или? Не знам, само за си загледа, че имам поздрав и затоа е најголем поздрав, мога да сакам. Фала ти, сонци, стои и аз. О, магадуша си буквално. От каде си, колко години имаш? От Велес сум јас. От Велес? Имам 12 години, само што напълних. О, мага, кога ти беше роден ден? 15 октомври. О, мага, сори, али сега доста нека ти честитам, срека е роден ден. Фала. Ето така, слънце. Епа, окей, мило ми е што се запознавме. И мене ми е уште по-мило. И сега ќе се потрудам да ги барам другите, окей? Варед, чао! Убав ден, злато, бай-бай! И тебе, чао! Фала. Ка заплачам буквално. Окей, много беше душа. Сега ќе бараме Матеја. Не знам дали да ви пробам некој пренк. Ако ме приметат, значи... Ама глупаво ме да ви пробам пренк. Ало? Ало? Ало, здраво. Здраво, Матеја? Да, ја сум Матеја. Окей, поминав да ти правам пренк, али не можам. Хай. Александър, не позна? Да. О, мгрлеле, сакам да ви правам пренкови, а не ме бива баш за пренкови. Инако снимам моментално. Ти го припаднал гласот. О, леле, значи треба да си го менам гласот кога ќе ви звонам. Како си ти, Матеја? Супер сум, ти како си? Еве, супер, снимам видео. Дали би сакала нешто да кажеш на камера или... Сакам да ги поздравам сите и најголем поздрав до тебе и да знаеш дека многу те сакам и те поддржувам. О, мага, фала ти! И аз тебе навистина многу те сакам и многу ми значи твата поддршка. Дали имаш некој прашање или нещо, може би, не знам. Кога се допишувам, кога те прашав се што сакам? Како? Кога се допишувавме од фанпейджот што го имав, те прашав се што сакам. Кој ти е фанпейджот? Динев Александър, долна цртичка фанпейдж. Аааа, мислам дека те следам. Да, ме следам.
sediš i... Znači ja sa tebi imam komunicirano. Da. Ovo se prizem od sreća. Ong, dušan si. Okej, okay, sakam da te prašam nešto svega. Kakav prank da im napravam da sednem vešto kiki barem? Kao što da kažem? Ne znam što da im kažem, zašto ne mi bivo za prank koji može biti tebe te bivo. Se vrtavno na drugari i kako božem nekoja pratka im stignula po odrodi pilita. Takve prankove neko im pravam. Dobra ideja, dobra ideja. Kažem vam Cargo Express te ovdje na telefon. Da, možeš. Ja se slušam povtorno. Bye, bye. Dovidovanje. Ćao, sunce. Lele. Ah, se tresam. Aj, što da kažem, Cargo Express. Na Mila kaj dzvoni mi inako. Da li ovdje Mila imate pratka od Cargo Express? Okej, ajde da probujem. Alo? Alo? Zdravo, Mila dalje je na telefon? Da. Imate pratka od Cargo Express? Se šalam, Mila, Aleksandar je pravan prankov, jer ne mi uspeva. Okej, okay. Ja sam toliko mnogo loš s ovim prankovi, tako da ke se ubijam. Ke se ubijam. Haha. Definitivno go isplašiv devojčito, a izvini Mila da go gledaš video ovo. Okej, ne me biva za prankovi. Da li neočigledno? Ne me biva za prankovi. Što da... Ja ne znam što... Sljedna ličnost je Jovana. Tako da da. Nope, nope, nope. Sramota Jovana. Sram da ti je. Ok, da vidim me. Cvetanka. Ajde. Ne stavi starba 31. Kako da vidim da će stavi starba 31? Ok, skoka mi Cvetanka, odi me na drmeličnost. Te molam, samo Cvetanka, nemoj da mi vrtiš ili pak da ako kažeš moj odbroj, te molam, ne sa kak je ti zona bez... Tarba 31. Oma kak' se ubijam. Glupav, glupav sum, glupav sum, glupav sum. Ugh. Dzvoni me na Ivica. Poveleta? Alo? Poveleta? Ivica? Da. Da li znaš ko je na telefon? Aleksandar Biner. Da, ja sam. Lili. Kako si? Super sum, momentalno zborav su majka mi. Aha. I vikam, aj privatan broj mi zvoni, baš da vidim ko je. I gledam ti si, a zato što znam drugare što mi je palati, zato ne znam da kaš ti. Ooo, duša, pa ja sam ovaj pat ne... I mislim, ja za malko ke zezav, zato što planiram da bi pravam prankovi, no ne mi bilo za prankovi, tako da... Inako, prethodno vrtev na drugi i prava vaka prankovi, jedno devojče se isplaši i mi izgasa, tako da... Zato, ali... Ja po glasu te poznam, onako ne možeš da te poznam. Ne možem da se go smenam glasot, ne znam kako da zboram da ne me prepoznat. Ete tako, se gledame ili se slušame se jedan pat. Se slušame, čao. Ćao, čao, ubav den. Ubav den. Hvala. Zašto se potam koga vi vrtam na vas? Vlatko, ušte jedno maško, ajde da vidime. Samo da pomtam da stavam taraba 31 taraba, zato što... Cvetanka ne okaže ovaj brojat. Hello? Alo, dobar den. Dobar den. Da li zborujem so Vlatko? Da. Imate pratka od Cargo Express? Kakva pratka? Se vika Aleksandar Dinev. Zdravo! Podobro je da prestanem so prinkovi. Se brukam bukvalno, se brukam, gi plašam decato od mene, gi plašam decato od mene, dečki, što pravam, lele bože mili. Vlatko i Mila. Izvinet. So cijelo srce vi se izvinuvam, ne pravam veke prankovi, kraj veke. Dosta veš. Bruka svetska, okej. Okay. Zvoni me na Emilija. Mi se plače posle ova videa, plačem 100%.
Емилия, крени ми. Крени ми. Окей. Емилия не ми крева и одиме на Елеонора. Дефинитивно ме мразите. А, ова е последна личност која што ќе вртам, затоа што веќе доста ми беше со овие скандалозни бруки. А, Христијан се вика ова личност. И тоа беше тоа, дечки, за денешно во видео. И тоа беше се, дечки, за денешно во видео. Се надам дека ви се допадна. Лекција на денешното видео. Александар Динев никогаш не прави веќе, а пренкови. Закапи и ти! Кој пижа? Да, а се гледаме во наредното видео, дечки. Ве сакам сите најмногу и муа, бај бај, чао! Чао! Друга светска невидена. Чао!